Во дневникот на регионалната телевизија У2 ќе гледате. Нередот и собраќаниот хаос што го предизвикуваат такси и превозниците остава лоша слика во очите на туристите кои ги посетуваат Охрид и Струга. Во неколку населени места во Општина Деберце се реализираат тековни проекти во делот на образованието и инфраструктурата. Преку реосигурителната компанија Европа Ре со седиште во Швајцарија ќе се промовира осигурувањето од катастрофални ризици. Голем број на граѓани во Охрид почувствувале симптоми на цревни вируси и бактериски трујања во овој период. Охридскиот домат е еден од најдобрите во Македонија. Ова се само дел од настаните кои ги обработуваме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денешниот ден. Такси превозниците создаваат неред и лоша слика за гостите во Охрид и Струга. Преку реосигурителната компанија Европа Ре ќе се промовира осигурувањето од катастрофални ризици. Силно невреме проследено со град ја погоди Босна. Не го менувајте каналот. Првиот дневник започнува во 16:30. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија У2. Такси превозот во голема мера треба да се регулира и да се стандардизира. Нередот и собраќаниот хаос што го предизвикуваат такси превозниците остава лоша слика во очите на туристите кои го посетуваат Охрид и Струга. Овој сегмент е доста значаен и е добро истиот општините да започнат да го регулираат, вели Крсте Блажевски од Асоциацијата на хотелиери на Република Македонија. Во екон на туристичката сезона, кога бројот на туристи е на завидно ниво, насекаде околу може да се видат паркирани такси превозници, кои без никаков ред стојат на неозначени места за такси превоз. Крсте Блажевски од Асоциацијата на хотелиери на Република Македонија вели дека за такси превозниците треба да се воведе стандардизација, истите да бидат регулирани и означени, со што би се намалила гужвата и нередот на улиците и во Охрид и во Струга. Такси превозите треба да бидат регулирани, униформисани, да се зацртаат местата каде треба да биде, да не одат на три паркинг места за такси 10 коли, него се знае колку треба да бидат и да се најдат некои поблиски паркинг места за таксистите, каде што таму би ги доисполнували. Со оглед на тоа, општините по секоја мера мора да воведат и да го регулираат овој важен сегмент, затоа што на овој начин, како што е, се остава многу лош печаток кај странските гости, вели Блажевски. Гледката на влезот во Охрид кај пазарот е секогаш со 100 такси коли тука и се ствара гужва, значи непотребно. Значи, тие пак би ги дале тие услуги, но со еден ред, да се сместат на друго место и со тие радиостаници да се добиваат бројчиња или нешто такво, каде што ќе има не повеќе од 10-20 коли во еден исти момент. Имено според Законот за превоз во патниот собраќај, сите такси возачи согласно законските одредби во возилото, додека го вршат такси превозот потребно и да имаат сертификат за такси возач и истакнат ценовник одобрен од надлежен орган. Согласно Законот за превоз во патниот собраќај, казната која е пропишана за непоседување на сертификат изнесува 5000 евра во ден. Денарска противредност. Во неколку населени места во Општина Деберце се реализираат тековни проекти во делот на образованието и инфраструктурата. Според градоначалникот Игор Трајковски, сите се со цел да го подобрат животот, како и условите на жителите во оваа општина. Општина Деберца на чело со градоначалникот Игор Трајковски во моментов интензивно работи на реализација на неколку проекти од важност за жителите на повеќе села од оваа општина. Првиот поголем зафат периодов е во делот на образованието. Се реконструираат училишта, а се инвестира и во спортски игралишта со цел поквалитетно школување на децата од оваа општина. Во моментов се работи на
санација на игралиштето во село Белчишта. Проект кој што е финансиран од Општина Дебрца, од буџетот во висина од 2 милиони денари. Се санираат собликувалните, оградата, теренот се нивелира. Потоа во моментов се работи на реконструкција на основното училиште во село Ровник, кој што е во завршна фаза и ќе значи подобри услови за учење на децата. Општината, освен на овие, во моментов успешно реализира и неколку проекти во делот на инфраструктурата. Се работи во Горенци канализацијата, која исто во завршна фаза. Ќе започнеме со реконструкција на водоводната мрежа во село Тревеништа. Проект финансиран од Министерството за транспорт и врски во висина од 5,5 милиони денари. Средства обезбедени од Европска инвестициона банка. Исто така со тој проект е предвидено и санација на бунарот во Свети Размок, што ги снабдева со вода селата Подмолје, Оровник, Горенци и Требеништа, дело Требеништа. Значи, ќе се изврши промена на пумпата и електрониките кои што се на самиот бунар. Според најавите на градоначалникот Трајковски, ваквите образовни и инфраструктурни подвизи ќе продолжат и во иднина, поготово онаму каде што се најпотребни, со цел сите да бидат задоволни од условите на живот во населените места во оваа општина. Преку реосигурителната компанија Европа Ре со седиште во Швајцарија ќе се промовира осигурувањето од катастрофални ризици. Регионалниот проект ги опфаќа Македонија, Србија и Албанија како три земји кои според географската територија се со слична веројатност за настанување на природни непогоди. Со цел да се промовира осигурувањето од катастрофални ризици, владата на Република Македонија со регионален проект во поддршка од Светска банка, заедно со владите од Република Србија и Албанија. Овие три земји се одбрани од Светска банка како три потенцијални географски територии, каде веројатноста за настанување на природни непогоди е многу голема. Идејата на овој регионален проект е со да се формирањето на реосигурителна компанија со седиште во Швајцарија, името на таа реосигурителна компанија Европа Ре, која што треба да им понуди знаење, ноу-хау на локалните компании за да креираат продукти кои што во себе вклучуваат осигурување на катастрофални ризици, кои што ќе бидат достапни за граѓаните и достапни полноси на цена, полнос на опфат на ризици, оно што е најисто корисно, а тоа е брзо и ефикасно решавање на штети. До сега само три друштва за осигурување имаат подпишано договор за соработка со оваа реномирана компанија. Се остава на друштвата да го препознаат бенефитот и во соработка со Европа Ре да ги понудат своите продукти на граѓаните во Македонија, додава Попоске. Компанијата Европа Ре има двојна функција. Најпрво би им помогнала на компаниите да креираат продукти за осигурување од катастрофални природи, врз основа на соодветни научни анализи за степенот на изложеност на ризик во Република Македонија, како и за можните штети што може да се случат во Македонија. Тоа се базира на анализа на историски, статистички и актуарски пресметки. Тие има извршено мапирање на ризиците во Република Македонија и тоа им дава основ во креирање на добри продукти. Вториот сегмент кој оваа компанија го возможува е реосигурувањето, кое представува еден вид на осигурување на друштвата за осигурување. Преку таа дисперзија се намалува ризикот на кој се изложени самите друштва во Република Македонија, истакна директорот на Агенцијата за супервизија на осигурувањето Климе Попоске. Продолжуваме со регионалните новости. Голем број на граѓани во Охрид ги почувствувале симптомите на така наречениот стомачен грип или гастроентеритис. Во идната медицинска помош преовладува бројот на граѓани кои се јавиле со симптоми на стомачен вирус, кои се карактеризираат најчесто со повраќање, диареја и губење на мускулната снага, истакна раководителот на идната медицинска помош доктор Горан Симјановски.
Голем број на граѓани во Охрид почувствувале симптоми на цревни вируси и бактериски труења во овој период. Стомачниот вирус или народски кажано стомачен грип се карактеризира најчесто со симптоми како што се мачнина, повраќање и диареја. Иде во службата на итна медицинска помош и дежурната служба, зголемен е бројот на пациенти кои што се жалат со цревни тегови и цревни заболувања. Значи, пред се тоа се симптоми во смисла на гадење, повраќање, стомачна болка, диареја, губење на мускулна снага, малаксан нос. Стомачните вируси се најчесто најизразени во летниот период. Стомачниот вирус најчесто се шири при контакт со заболено лице или индиректно преку загадена вода, храна и предмет. Во основа, цревните заболувања се должат на вируси, односно пред се на рота вирусот, во превенција пред се одржување на лична хигиена, значи често мијење на раците со сапун и чиста вода, конзумирање на чиста вода, најважно се внимавање на исхраната. Летните вируси се сепак краткотрајни и брзо се санираат. Симптомите на стомачниот вирус најмногу може да се чувствуваат до 2 недели, а ретко се случува истите да предизвикаат и компликации кај лицата со намален имунитет. Охридско лето се приклучува во акцијата за помош на загрозените од поплавите. Средствата од продадените билети од концертот на Државниот камерен оркестар Академија за солисти со виолинистката Айман Муса Кајајева од Казахстан и мексиканскиот диригент Хуан Карлос Ломонако, кој ќе се одржи утре вечер во Црквата Света Софија, ќе бидат наменети за поплавените скопски подрачја. Државниот камерен оркестар Академија за солисти со виолинистката Айман Муса Кајаева од Казахстан и мексиканскиот диригент Хуан Карлос Ломонако со концерт на фестивалот Охридско лето. Државниот камерен оркестар Академија за солисти е водечки ансамбал во Казахстан, кој е еден од најзначајните афирматори и промотори на казахстанската музика и традиција во светот. Нашиот државен оркестар за прв пат настапува на Охридско лето. Во овој прекрасен град, на оваа турнеја, предходно настапувавме во Италија и Франција. Сега во Охрид ќе отсвириме дела од Вивалди, Хендел, Пиацола. Овој концерт го правиме заедно со мексиканскиот диригент Хуан Карлос Ломонако. Концертот кој ќе се одржи е со хуманитарна димензија. Средствата од продадените билети од овој концерт ќе бидат донирани за поплавените семејства во скопските подрачја. Муса Кајаева вели дека длабоко се сочувствува со се она што се случува во Скопје и се надева дека во овие подрачја за брзо ќе се нормализира животот. Овој концерт што ќе го одржиме тука е хуманитарен концерт наменет за луѓето од поплавените подрачја во Скопје. Средствата од овој концерт ќе бидат наменети токму за нив, за се она што им е потребно. Не представува задоволство што имаме можност да им помогнеме на некој начин и да им ја намалиме барем за момент болката на тие луѓе. Концертот ќе се одржи во Црквата Света Софија со почеток во 21 часот, а влезницата изнесува 300 денари. Пред 15 години на денешен ден во Охрид се потпиша рамковниот или Охридскиот договор со кој завршија сите тогашни воени конфликти во Македонија. Командантите на паравоената УНА станаа политичка партија. Демократската унија за интеграција која од тогаш е во власта, а Македонија доби нов устав и стана земја на многу народи. Денеска се одбележуваат 15 години од подпишувањето на Охридскиот рамковен договор, со кој се стави крај на воениот конфликт во Македонија во 2001 година и се постави рамка за меѓуетнички соживот. Преговорите почнаа во Скопје, а потоа продолжија во Охрид, каде завршија со парафирање на документот на 10 август. Три дена подоцна на 13 август 2001 година во председателската резиденција на Водно во Скопје, рамковниот договор го подпишаа тогашниот председател на Република Македонија Борис Трајковски, поранешниот председател на ВМРО-ДПМН и премиер Љупчо Ѓоргиевски, председателот на ПДП Имери Мери и тогашните председатели на СДСМ Бранко Црвенковски и на ДПА Арбен Џафери. Подписници на договорот во својство на гаранти беа и специјалните представници на Европската Унија и САД, Франсуа Леотар и Джеймс Пердју, кои учествуваа во преговорите.
Покрај подписниците во разговорите учествува и Хавиер Солана, тогашен висок представник на Европската унија за безбедносна и надворешна политика, и Питер Фейд, представник на САД, како и повеќе правни експерти, меѓу кои професорите Владо Поповски и Любомир Фрчковски. По повод годишнината од подпишувањето на договорот, секретаријатот за спроведување на Охридскиот договор денеска на Попова шапка организираше конференција на тема Охридски договор, предизвик и гаранција за интеграција. Охридскиот домат специфичен по својот вкус. Истиот се одгледува и во други региони, но во Охридскиот регион климатските услови овозможуваат овој производ да има доста пријатен вкус. Земјоделецот Ванчо Стојановски вели дека најголема заинтересираност за Охридскиот домат има од туристите и гостите од Скопје, кои едва и чекаат да дојдат во Охрид и покрај убавините во градот, да уживаат и во вкусот на овој прекрасен градинерски производ. Цената на Охридскиот домат на пазарот достигнува и до 70 и 80 денари, а и доста добро се троши. Охридскиот домат е еден од најдобрите во Македонија. Неговиот вкус се разликува од доматите кои растат во друго поднебје. Охридскиот домат има пријатен вкус кој е карактеристичен само за нашиот регион. Земјоделецот Ванчо Стојановски истакна дека вкусниот охридски домат на охридскиот пазар достигнува цена и до 70 до 80 денари за килограм и добро се троши, а најчесто го купуваат туристите и гостите од Скопје. Истава сорта на патлиџан ретко се произведува во Македонија, али сепак и некаде во други региони се произведува, али кога ќе дојдат овдека гледаат дека истата сорта на патлиџан го нема истиот вкус. Значи, и како сорта е квалитетна, а и климатските услови овозможуваат не само патлиџанот, него и сите други овошни и градинерски култури кај нас да имате еден специфичен вкус и со поголем квалитет во секој случај. Нашите производи не само што имаат висок квалитет, предноста и во тоа што на пазарот ние ги снабдуваме граѓаните со тазе набрано овошје или градинерски производи, истакна Стојановски. Тој препорачува да не се оставаат отворени пластениците во текот на целиот ден, за да не се дозволи оштетување на родот со моменталните температурни шокови. Препорачливо е користење на мрежи 40% за засенчување, бидејќи и тоа како страдаат културите, посебно, значи, ете во пластениците најмногу се одгледува нашиот охридски патлиџан, значи и тоа како страда поради високите температури. А во секој случај, значи, тие мрежи за засенчување исклучиво користење на системи капка по капка. Покрај охридскиот домат во моментов карактеристична е и пиперката, краставичката, а од овошните култури сега имаме праска, кајсија, слива, круша, кои се исто така со добар квалитет. Во дневникот на О2 следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне. Довидување.